Па би требало со Заев. Зашо мислите така? Па зашо? Со овдека беше, да види, да проба и овдека. Можда боле, можда полошо. За кратко време, може, 5-6 месеца, година, те не. Ќе се знае шо е како. Ова се виде од 10 години. А кој мислите дека ќе ја прифати платформата на Албанците што направи? Да, тоа е пазар више. Влегоа и у пазар пак. Нешто да, нешто не. Ќе се договорат било што. Не мора се прифати се. Мислите дека Груевски ќе прифати поише од Заев или обратно? Во овој случај можда да. Само тоа се ова да не би го, другото се би прифатил. Или не сакаш? Ајде. Со Груевски. Мислите дека Груевски ќе ја прифати платформата на Албанците? Па не сум многу упутен во политиката. Така да немам ништо против и со Заев да коалицира. Па си е нивно. Али Амети со ВМРО. А зашто мислите така? Па, затоа што до сега сме вишле многу добро од нив. Мислите дека Груевски... Па гледате градов како е направен. Кога бил, јас сум стар Скопјанец, од Добромало сум. Како беше Скопје, сега какво е? Тоа ти е, брат. Од овие други ништо не било. Ја продадов држава, тоа е. А мислите дека Груевски ќе ја прифати платформата на Албанците? Не верувам. Поново избори да има. И тоа народ, да. Обавезно ќе има избори пак. Груевски нема да прифати Албанци платформата нивна. Благодарам. А, не знам. А јас не. Па ја мислам дека со Заев подобро е. Гласавме за промени и треба да има веќе некои промени. Иначе ако коалицира со Груевски ќе остане исто, а тоа не е добро за државата. Не се интересирам ич за никој. Ево кај мен. Што треба овие гипсови овако? Гледај. Куде идем ја гипсови. Први пат ти кажам право. Џамија што беше кај Судска палата. Со нож тука и, значи, тоа е. Не ми треба ни Али Амети, ни Груевски, ни овој други, никој не ми треба. Само со Грујо, ВМРО, никој друг. Јас мислам со Заев. Па да ви кажам, бидејќи на изборите има таму 60-70 илјади гласа од Албанците, логично е да биде така, по мене. Многу тешко прашање. Ја мислим дека ни со еден, ни со друг. Треба да се формира нова влада. Сам. Нема фаќање за тие му. Не мислам ништо сега во моментов. Мислам дека е Скопје во хаос, посебно општина Чаир. И затоа не сакам воопшто да мислам. Додека не ни се решат овие човечки потреби кои што ги имаме како граѓани, од типот на хигиена, нерасчистено, автобуси, веќе тоа почна да не ме интересира. Гледам дека немаме, ама на ниедно поле никаков напредок, во ништо. Хаотично ни е, посебно општина Чаир. Живееме во хаос. На што се должи тоа, ќе видиме на следните избори. А да, баш си нашол мене. Ја нисам воопште по политику. Апсолутно аполитична сум. Јас сум за доброто на оваа држава и се надам дека тие што одлучуваат, а и народот кој што повеќе упатен во политика ќе направат се најдобро. Државата ми е поважна. Македонија е пред се, а политички комбинации не ми е толку познати. Најважно да бидете колку што може подобро. Со Заев. Мислите дека е подобро со Заев? Па најдобро е со Заев, со тој што е за живот на сите нас луѓе, и моćни и немоćни.